Свети Иларион Мегленски собра многу народ на Железничка во Штип, местото каде што се гради единствениот храм во државата посветен на овој светец. Обезбедивме некои средства и започнавме со градба, бидејќи следната година, 2017-та, јубилејна година за Македонската православна црква, и се надеваме со помош од нашите верници, од општината, донаторите, дека ќе изградиме оваа црква и следната година во погоден момент да биде осветена и пуштена во употреба за верниците од оваа населба. Иако храмот сѐ уште е во изградба, на овој ден голем број верници се собираат на ова место. Ќе му дојдеме секоја година. Поубаво, збират се народ. Има тука кои си сваи кумови и си терат. Од оваа населба сме, доаѓаме секоја година. Нека се направи за сите и за нас. Сѐ убаво нека биде и така. Да не одиме у град. Секоја недела ќе доаѓаме, свеќички ќе палиме на празници, на сѐ. Убаво е тука, така на местото ни е такоата. Убаво е што ќе направат тука. Инаку, светиот Иларион Мегленски живеел во 12-тиот век, се замонашил во својата 18-та година и основал манастир. Речиси сиот живот водел голема борба против богомилите и против ерменските еретици. Монашествующий.